нашата делегација во однос на бројките е намалена. Тука сме само двајца, меѓутоа се надевам дека ќе можеме да ги пренесеме нашите впечатоци и мислења. Ние не дојдовме во туристичка посета, ова се време од критична важност и за Албанија и за Северна Македонија. Претходно бевме во посета на Албанија. Наскоро ќе си заминеме од земјата со чувство за надеж. Македонија во последниот период многу постигна, ако помислиме на тоа каква беше пред година, година и пол, не зборувам само за политичките партии, туку вкупната состојба на застој. Сега веќе практично се зачленувате во НАТО, што е многу важно. И самиот факт што најземјите соседи на Северна Македонија беа први кои што го ратификуваа протоколот за членство на Северна Македонија во НАТО, меѓу нив и Грција. Ова е важен, позитивен сигнал дека вкупната клима почнува да се менува. Сега остануваат неколку месеци до Европскиот совет во јуни, на кој треба да се донесе одлука за официјалното започнување на пристапните преговори со Европската Унија. Тоа е желбата на мнозинството на македонските граѓани. Би сакал да потсетам дека сега е време да се фокусирате врз овие национални цели. Нема време да се губи на решавање на политички разлики, затоа што и владата и опозицијата се согласни дека европската интеграција треба да напредува, дека треба да се продолжи со реформите и донесување на ново законодавство и уште поважно со спроведување на тоа законодавство. И дека преговорите со Европската Унија треба да започнат. It's just to say that Northern Macedonia, the people have deserved. И само ќе кажам дека Северна Македонија и вашите граѓани го заслужуваат почетокот на преговори. Веќе имате сработено и постигнато многу за да започнете со преговори. Иако сѐ уште сега во оваа фаза не е јасно дали ќе има едногласна одлука на Европскиот совет, меѓутоа ние работиме во тој правец да се постигне едногласна одлука. А ваша задача е да го зајакнете националното единство, да ги поддржите реформите. Сега не е време само да ги славите успесите, и тие успеси се реално постигнати и сите изразуваат пофалби за нив, меѓутоа сега треба да се сконцентрирате на активности кои што се од суштинска важност за иднината на вашата земја. Нас ни е потребна Македонија како членка на Европската Унија.